С оглед на тоа колку брзо живееме, колку брзо се менуваат и пристапите, и предложените методи, и начинот на кој што треба да се работи, и од друга страна пазарот на трудот, што го бара како компетенција да го имаат учениците на крајот на средното образование. Значи, сето тоа, за да го имплементирате, потребно е да направите некои нови програми, да се направат програми кои што ќе бидат по еден нов, помодерен терг, во модуларните програми кои што веќе се насила во средното стручно образование. Таму се обидовме преку воведување на повеќе писмени состави и есеи во кои што учениците и во другите сегменти, нели од програмата, сега да не ја цитирам, да се придвижиме кон тоа читање со разбирање, кое што подразбира многу аспекти, нели, од читање и барање податоци, информации, до нивно имплементирање во собствен текст, презентирање на прочитаното и така натаму. Значи, писменоста во најшироката смисла на зборот може да се промени доколку промениме сега и во делот на програмите и доколку, значи, поставиме едно, да речеме, поинакво образование.